документ имаме от тогашният Туша Гошев и от Върховен суд. Да не се дирят гараж. Значи да не сме се рушат. Значи ако нема маркица или постоечка обект доле, не сме да се рушат. И са нели со тек на кога се донесува законите за откупување на диво изградени објекти, значи нас не ни дозволи. Значи, Целоскопија се легализира. Кај се наше, ние не може. По стокатници луѓе легализира објекти, фабрики, нас не ни дозволи да легализираме гаражи. Добро во ред. Есе, кога дојде тој нели нацрт за да се прави тука пат, мораше да се действува некако. И ни стигна од Обштина Центар документ кој треба да се подпише и во кој стои дека треба да се отстрани. Значи документот бара да го подпишеме тука на улица. Не го примаме. Поради тоа што не знам ја кој ми го носи тој документ. У остатка беше. Значи дали ни легитимација има или ништо, курир ли е што е, не знам. Значи не го подпишавме документот и отидовме во Обштина Центар да видиме зашто станува збор. Поднесовме приговор. Во Обштина Центар ни кажа дека може да се поднесе приговор, жалба, да се види. Меѓутоа, за да поднесе жалба, мора да го подпишеш ова решение. Жалбата да биде врз основа на тоа. Дека ти го подпишуваш, дека си го примил, а се жалиш и сега ти ќе докажуваш. Моје, не е моје, нели, треба да се отвори постапка. Они да кажат зашто ќе ги рушат. Дали за јавно добро, дали за експроприација, или дали за не знам што. Значи, они треба да кажат зашто ги рушат. Кој што видите, не нарушува ништо. Они прво треба да кажат зашто ги рушат. Второ, јас треба да им ги покажам документите. Шо ги имаме? Шо ги имам од Врховен суд, од тогашниот Туша Гошев. Дека се во склоп на нашите парцели, дека не треба да се реши. До 2013 година, до ден денеска, нити ја, нити комшијата Христо Гуштеров, нема добиено одговор на жалбата. Значи, нити ние, нити ја. Собаве, доаѓа. Значи, по закони има жалба, па има одговор, па може втора жалба. Значи, нема ни прв одговор. И денеска, прво дојда Багерот. Градежна механизација, мајстори, шо правите, кажете, повелете. Чекам. Не знаеме, го чекаме газдата на фирмата. Добро. После пола сат дојде полиција, 10 полицајци. 20 инспектори. Еден беше изгледа градежен, друг беше од управен. Па нема документи да покажат. Значи, јас им поварав за извршување. Документ со кој они може да постапат да го рушат. Полицијата ми покажа документ дека имале документ за, како ми го кажа, за посредување при извршување. Дека имале документ полицијата званичен, меѓутоа инспекторката што беше, немаше решение. И ми вика дека го заборавила во Обштина Центар, ја запалија колата, и да по решението. А јас си кажав, решението, викам, вие се отишле сега бланко да го подпишете тоа. Точно. Он отиде да го подпише денес. Со друг датум. Со вчерашен датум. Значи, реков во ред, дайте ни ден, два, три, пет, дали да се жалиме? Дали да се испразниме гаражата? Имаме ствари. Имаме ствари, никој не ни кажал. Да ми дошло еднашка, ве молиме во рокот 5 дена да си ги спразните стварите. Што треба, нели? Видоа дека не се во право и као го одложија за 2 до 3 дена рушењето, значи одложено е. Сега они валјда ќе сака да ни дадат одговор на тоа, нашата жалба. Еве ви одговор, не сте во право, па е само може да рушиме. Меѓутоа законски може пак да се обжали тоа. А која е задината на тоа рушење? Да. Што е? Целта. И која е целта тука? Побарав еден ден, викам, дајте ми, да си ги извадам стварите, да си ги покријам со кеса, со најлон, со било што, да си однесам точак вамо, да си однесам шпорет таму, да си однесам, имам шифонери, значи, тоа се све старуди, ама зашто?
Не. Они ги изнесла. Зашто дојдоа? Зашто не еден курир обичен да дојдеше да речеше: "Господине, на 5 јули ќе доеме да ве рушиме, припремете се." Не дојде никој, нити усно да ми каже, нити писмено, нити ништо. Значи све беше со закана. Отстапи, ако не, полоше за тебе. Значи све беше со закана. Добро. Тоа е тоа.